Последната недела за 50% е зголемен бројот на пациенти кои се позитивни со ковид-19, покажуваат статистиките на Институтот за јавно здравје. Здравствените промени се многу препознатливи и многу често ги чувствуваме, велат анкетираните штипјани, кои посочија дека секојдневно се соочуваат со симптоми кои се јавуваат како последица на ковид, кој изминатите неколку години е актуелна тема. Затнат нос, главоболка, замор и тахикардија се најчестите симптоми, велат анкетираните. Остави. Тоа многу остави. Па се поремети организам. Од вакцината, тоа е. Да, и јас сега осеќам, сега на кардиологија одам и срцето, аритмија и Ја го поминав тоа, поминав го многу лесно. Малку чувствува вака на замор, али Секако дека остава. Нос ми повеќе тече. Друго ништо. Кажа го, овај, вакцини, меѓутоа немаме последици. Според податоци од Институтот за јавно здравје, за една недела регистрирани се 116 случаи на ковид, а секој трет пациент е позитивен. Светската здравствена организација алармира дека бројот на потврдени случаеви со ковид е зголемен во 84 држави во целиот свет, а во Европа процентот на позитивност од направени проценти е над 20.